Istok od ima golem prirodan potencijal, a nema plan za njegova zaštita i promocija. Ova je rezultat na mentalni odsklop na naselenije to, no i na opuštenost na opštinite koji nova tema razmisluvaat malku. Во принцип, нашиот човек многу сака да верува дека не е дојдено времето сега ние да се грижиме за природата, дека тоа ќе го направиме утре, дека нема нас да ни се случи. Меѓутоа и последните збиднувања во Македонија, како што се поплавите и земјотресите, покажуваат дека природата враќа. Од друга страна, прогласувањето на заштитни подрачја за заштита на природата може да бидат исклучително важни за промоција и развој на општините. И со оваа специфична кампања, тоа што сакаме да го постигнеме како програма е да покажеме и докажеме дека заштитата на природата, на животната средина и зачувувањето и прогласувањето на заштитените подрачја ќе има бенефит врз локалното население, а никако стопирање на локалниот економски развој. До сега во источниот регион за заштитени се прогласени само 7 платанови стебла во село Мородвис, чија старост е проценета на повеќе од 500 години. Проектот беше реализиран преку две фази. Првата фаза беше изработка на елаборат, кој што елаборат беше доставен до Министерството за животна средина и просторно планирање. И од таму веќе добивме решение дека се прогласени за природна редкост, меѓутоа пристапивме и кон втора фаза на реализација на овој проект. Втората фаза офакеше реставрација и конзервација на одредени делови од овие платанови стебла, и тоа исто така и партнерно уредување на платановите стебла. Специфичноста на калиманци, вулканските камења кај пробишти, пуникатната флора и фауна долж течението на брегалница се само некои од можностите за прогласување на заштитени природни редкости. Статусот заштитени ќе се одредува на предлог на градоначалниците од регионот, а со финансиска помош од швајцарската влада, како втора фаза од проектот за заштита на биодиверзитетот во брегалничкиот слив.